Патот на животот. Емисија за насочување, за потикнување, за поучување, за успешно да се чекори по патот на животот. Возлюбени браќа и сестри во Христа, драги пријатели и слушатели, добро дојдовте во петата емисија од четвртата сезона на Патот на животот, се разбира на фреквенциите на Радио Слободна Македонија. Денес имаме интересна тема и интересни гости, освен мојот постојан соговорник и соуредник на емисијата презбитер Ивица Тодоров, имаме уште двајца гости, сепак тоа се млади луѓе, едниот е студент на Електротехничкиот факултет Ведран Симовски. Здраво, Ведран. Здраво. Тој е инаку председател на православниот христијански младински ангажман Правец, така? Да, да, да. И веднаш до него е неговата соговорничка, односно исто така член на Правец, се вика Марија Здравковска, инаку е дипломиран педагог. Здраво, Марија. Здраво. Вие сте гостувале досега во емисијата и отец Ивица и вие, меѓутоа темата денеска е интересна, ја насловивме подготвеността на младиот човек да сведочи за вистинскиот правец во животот. Отец Ивица, вие често имате контакт со луѓето, со верниците. Имате, го формиравме, нели го формиравте и овој младински ангажман правец, за да можат младите луѓе да го фатат вистинскиот правец во животот. Меѓутоа, кои се проблемите за се тоа да може да функционира? Првен поздрав до нашите слушатели, Брадушко, и благодарам за овој вовед во денешната емисија. Поздрав до нашите млади пријатели, браќи и сестри, до Ведран и до Марија. Значи, денеска сакаме да отвориме една тема која е посветена по-конкретно, вака да бидеме конкретни во однос на тоа што сакаме да го пренесеме и да го пратиме како порака до нашите слушатели. Значи, темата е дали младиот човек денес, особено младиот човек кој негува православна христијанска духовност и вредности, дали истиот по-активно може да делува и во својата црковна заедница и се разбира во обштеството. Так. Или по-еднословно кажано, дали младите луѓе денеска можат да ја покажат својата иницијатива во промената на многу нешта што треба да се промени, како во нашето црковно живење, а особено во обштественото живење и се до тоа на темелот на христијанските православни вредности. Так. Тоа и всушност на еден начин и смислата на постоењето на православниот христијански младински ангажман правец. Значи, да се најде вистинскиот правец, односно вистинската насока во животот. Так. И многу често кога ќе се собереме, вака особено со нашите помлади браќи и сестри од правец, говориме за тоа колку е нужно човекот, колку што е биолошки помлад, да го пронајде вистинскиот правец во својот живот, вистинската насока. За да не губи време во погрешни насоки и во слепи улици. Значи, таа своја животна енергија од Бога дарувана, да ја посвети и да ја насочи кон нешто кое навистина е градивно, полезно и многу битно суштинско значење не само за нивниот живот, туку и за сите околу нас. Така, интересно е дека христијанството постои 2000 години и во одредени времиња, нели како поминувале времињата, некојаш било многу опасно да се биде христијанин, некојаш било многу модерно, некојаш било многу корисно, некојаш било штетно, меѓутоа секојаш било интересно да бидеш христијанин, да го следиш Христа, затоа што следењето на Христа со себе носи некои бенефити од една страна, меѓутоа од друга страна и негативни нешта, што осветоен аспект негативни, што може да се одразат на животот на одредениот човек што го следи Христа. Посебно на младиот човек. Е, сега би ги запрашал, дали е модерно денес да се биде православен христијанин? Колку е модерно и колку е тоа кул, би рекле, кај младите денес? Па, добро, во денешно време, дали е модерно да се биде православен христијанин? Сега, за мене е модерно.
Так. Ама еве општо за младите луѓе, не знам каков им е ставот бидејќи не се па и многу запознаени со тоа што значи да се биде православен христијанин. Така. И да, тука е всушност целта што ја каже и отец Ивица, младиот човек треба, барем односно младите православни христијани треба да сведочат својата вера. Е сега тука станува збор дали се спремни да сведочат својата вера. Така. Бидејќи еве јас како активен член на црквата, од искуство знам дека младите се срамат да сведочат вера. Така. Е сега Што би ги охрабрило да ја сведочат верата, би ги охрабрило да имаат свој истомисленици, односно свои браки и сестри кои исто исповедаат христијанската вера, и тоа би ги подкрепувало. А за да е па тоа така, треба да има црква, односно да има активни верници кои активно ќе живеат православен христијански живот. Така. Е сега, колку е тоа така и колку има можност за тоа, е малку дискутабилно, ама еве младинскиот православниот христијански младински ангажман Правец е баш и поради тоа формиран за ете сите млади православни христијани да можат да комуницираат меѓу себе и да си помагаат како во својот личен духовен раст, така и во тоа како да сведочат својата вера без страв, туку напротив со ревност и храбро. Така, еве до тука и Марија. Марија, ти колку години си православна христијанка во црковена? Па, активна во црковниот живот сум од моето полнолетство, значи од 18 години, така да повеќе од 10 да. Години сигурно. Добро, значи веќе имаш искуство во верата. И сега затоа и те прашав, затоа што претпоставувате и дека подолго време си отколку ведрам во верата. И сега, можеш ли некоја споредба да направиш на почетокот која влезе во верата, колку беше подготвена тогаш да сведочиш за тоа што ти го чувствуваш, тоа што ти го веруваш, а колку денес после, да речеме, известно искуство твое во црквата, и дали си, да речеме, денеска по-храбра во сето тоа? Па станува збор за многу години наназад, значи јас откако влегов во црквата, од секогаш сум била нели традиционален христијанин, меѓутоа за она нели духовно будење, духовен призив што го доживуваме, што не тера да се бавиме поактивно со христијанството, да размислуваме малку повеќе за себе, да направиме една интроспекција на собствената личност. И да се развиваме во тој правец како православни христијани, значи, можам да кажам дека активно тоа го практикувам од 18-тата година, затоа што претходно сум била само христијанка, традиционално, со практикување на сите тие обичаи, како што се дел од нашата култура. Сум одела во црква, значи немало момент кога јас сум била атеист или не сум верувала, па се случил некој бум што мене ме натерал да верувам. Јас од секогаш сум верувала во нашиот Бог Господ Исус Христос, меѓутоа таа зрелост за прифаќање на тој духовен живот и одговарање на тој духовен призив, значи се појави кај мене на 18 годишна возраст, и од тогаш навака работам на себе, се трудам да бидам активен член на црквата, значи со редовно посетување на литургијата, со пост, молитва и сите тие пропратни работи. И во никој случај не сум се покаяла што е тоа така, затоа што мислам дека тоа воопшто не е губење на време, туку е баш напротив начин на кој што човек може да работи на себе, да ја изградува својата личност во тој правец, кој што се темели на Светото Писмо, односно на Библијата, како етички кодекс на кој што ние се подпираме. Така, има ли разлика кога човек нема некоја група околу себе кога е сам, нели, верник, дали во семејството, дали во одредена средина, и кога има одредена група во која може, нели, да се пронајде себе си, истомисленици, браки и сестри што веруваат во Христа, каква е ситуацијата? Разликата која е? Дефинитивно има разлика, и тоа огромна разлика, затоа што од моментот кога сме пристапиле во црквата, а тоа било пред години наназад, значи
немало толку млади како што сега има на литургија, немало таква заинтересираност за веронаука, за тие животни прашања, за да се добие одговорот на тие животни вистини. Значи, зборувам за само неколку години, за 14 до 15 години наназад, кога младите луѓе не пристапувале со таква заинтересираност на овие прашања. Јас сум ја посетувала црквата, сум ги посетувала храмовите, предавањата на Отец Ивица постоја и тогаш, тој беше и тогаш многу познат истакнат теолог, меѓутоа толку млади заинтересирани во тој период немаше, а фала му на Господа што сега е така и фала му на Отец Ивица за сиот ангажман што го прави. Мислам дека сега салите се преполни, има премногу млади луѓе кои што се интересираат за патот, вистината и животот и сето тоа втемелено нели на вистинските вредности. Благодарам, Марија. Тука ќе направиме пауза, а после ќе му дадам збор на Отец Ивица. Знам дека тој е доста скромен и вака која го фалиме, не сакам многу да го фалиме, меѓутоа ќе му дадеме можност да се одбрани. Меѓутоа тоа не се случи така одеднаш, значи тоа е процес што траел години, ние сега ги чувствуваме плодовито таа напорна работа и тој напорен така, труд. Така, значи една мала пауза, потоа ќе продолжиме со денешната емисија. Патот на животот. Емисија за насочување, за потикнување, за поучување, за успешно да се чекори по патот на животот. Почитувани, ја следите петата емисија од четвртата сезона на Патот на животот на Радио Слободна Македонија. Со моите соговорници, презвитер Ивица Тодоров, Ведран Симовски и Марија Здравковска, разговараме на тема подготвеността на младиот човек да сведочи за вистинскиот правец. Отец Ивица, знаеме за тебе, еве и младите наши соговорници истакна дека ти си доста активен во црквата, дека наназад може би 20-тина години одржуваш предавања во кои ги воведуваш луѓето во православното христијанство. Во последно време нели сме активни и во медиумите. Меѓутоа, што тебе те инспирираше да направиш, да иницираш ваква една група, кај што младите луѓе ќе можат меѓу себе да се дружат, нели, тоа е тој социјален елемент да го има меѓутоа и да го сведочат Христа. Што те инспирираше за такво нешто? Значи, први, не можам ја да се ставам себе си тука дека сум ја главниот двигател на ова. Добро, ама инспиратор сигурно од тебе таа иницијатива произнесе. Да бидам поточен. Значи, може би сум подметал раме, сум помогнал. Так. Нечија иницијатива да излезе на површина, да, пошто ние повозрасните треба да им помогнеме на младите, особено на тој аспект. Може би и иницијативата на многумина млади луѓе денеска и иницијативата да се промени нешто, да се направи подобро во општеството, кај многумина запира или се гаси затоа што немаат соговорник од повозрасната генерација. Еве, слава на Бога, значи во рамките на воведниот курс училиште за животот имаше млади луѓе кои го посетуваа, навлегува во суштината на верата, започна да живеат христијански духовен православен живот и се појави едно нормално прашање. Да. Зошто во Македонската православна црква, конкретно во Скопската епархија, нема нешто организирано што ќе им помогне на младите луѓе да комуницираат помеѓу себе си? Так. Значи, секој од тие млади луѓе присуствува на литургија, значи оди во својата парохија и така натаму, но најчесто оди на литургијата, ќе заврши литургијата, можат така некои убави приказки да се слушнат, некои така разговори, но нема едно по-осмислено дружење и што е најбитно, нема никаква можност за организирано делување и активирање на таа млада енергија кај младите христијани и во црквата и во општеството. Так. И еве тоа е целта всушност, да се помогне таа енергија на овие наши млади браќи и сестри, но не само таа млада енергија, туку и нивното искуство. Јас можам отворено да кажам дека некои од нив можеби биолошки не се многу возрасни, односно некои кои напунили 60-70 години, но нивното духовно искуство и искуството од животот е сериозно, така да тие има што да посведочат. Сега јас
пошто сме во еден контекст така во оваа емисија, со нештата што се случи и во нашето општество, конкретно со победата на младата репрезентација фудбалска на Македонија, да. Мене денеска ми се допадна, многу ми се допадна статусот на нашиот фудбалер од младава репрезентација Давид Бабунски, кој проговори дека и фудбалот може да промени менталитет на цела една нација. Так. Значи, многу интересна пораката на овој млад човек. Значи, самиот тој, а и овие наши млади браќи и сестри, се незадоволни со менталниот склоп на ова наша нација. Ментален склоп кој во своето дно, како да кажам, самозадоволно, однако мазохистички, негува лузерство, губидништво. Да. Тоа многу, значи, како да сме се навикнале да губиме, да губиме, да се намалуваме. Гле, како народ, како држави, така, да не нема. Да. И еве, ова победата, односно, пласманот во европското, на европското првенство во Полска, така ќе биде. Така, значи, за нив тоа е успех, значи, промена на менталниот склоп. И Бабунски пишува како тоа и се случило. Значи, тој вели дека во таа репрезентација нема само македонци, тук има и представници од другите народи во Република Македонија. Значи, тие своите разлики, наместо да ги потенцира, тие ги вклучиле во тимот, за да тимот стане уште по-богат. И секој со својата разноврсност да внесе уште по-богата енергија и по-богати активности, осмислености во заедничкиот тим. Так. И што е најбитно, Бабунски потенцира дека почита скромноста, тимската работа, дисциплината, пријателството, великодушноста, без присуство на его, тие се некои од нашите тајни. Так. Значи, овие сите нешта за кои говори Бабунски, дека се вредности кои им помогнале на тимот, освен се разбира сериозното вежбање, да се игра како што треба, но без овие вредности, дури да се фудбалерите со прекрасна кондиција, дури да се и добри играчи, да имат и талент, но ако ги немат овие вредности, ништо не се прави. Така и ние како нација. Навистина, ние како нација имаме многу нешта кои не красат. Так. Но за жал, нашиот ментален склоп, оној, сега тоа е многу интересна тема, од каде што доаѓа тој и кој ни го наметнале или како сме го прифатиле, но тој лузерски, губитнички ментален склоп итно треба да се менува и затоа овие млади луѓе од младата фудбалска репрезентација и овие млади луѓе од Правец, кои самите, е веќе две години постои овој Правец, овој ангажман, самите тие на еден начин осетија, доживеа што значи да победиш, односно да се организираш, да го победиш оној мазохистички, завидлив македонски ментален склоп на неорганизираност, на озборување, на неактивност. Значи, ем се ти мрзлив и неактивен и сите тие што сака да бидат активни и нешто да направат, завидуваш и ги озборуваш. Значи, еве, истите овие вредности кои помогнале младата репрезентација да дојде, таму кај што дојде денеска, да се плазира за Европското првенство, овие истите христијански вредности, Христови вредности, им помогна на овие млади луѓе да направат еден сериозен тим и сега, како што овој тим игра за Европско првенство и донесе многу радости ова во Македонија, така треба да му се помогне на овој тим. На овој тим кој сериозно го има сменето менталниот склоп, односно начинот на размислување, и треба да му се помогне на овој тим да помогне во менувањето на менталниот склоп на современиот македонец, без разлика дали е тој повозрастен и од помлада ова возраст. Е, би го прашал Ведран, ти се дружиш секојдневно со млади луѓе и нели го имаме тоа наследство од нашите предци за комплексот на помала вредност. Дали е тој ментален склоп, отецивица што го кажа кај младите луѓе денес,
е променет или се уште има остаток од предходните генерации кога македонецот секогаш бил последен, македонецот бил најмал, македонецот бил неуспешен. Може конкретно да биде поставено прашањето, да. Дали беше лесно да се организираме? Дали беше лесно да се организира димот на правец? Дали беше лесно да се започнат активности? Односно, дали беше лесно или дали е се уште лесно луѓето да се извлечат од својата мрзеливост, неактивно и страф? И страм. Па во секој случај не е лесно, ја ќе ви кажам лично. Значи, јас од како станав христијанин. Значи, она како нели кога апостол Петар после педесетница им кажува на луѓето што е суштината и зошто Христос дошол, они го прашуваат: "Добро, поверувавме ова, сега што да правиме?" Така. И јас се соочив со тоа прашање. Добро, сега станав православен христијанин, се е убаво, супер, ама што да правам сега јас? Ако не правам ништо овде, завршува мојата приказна и стагнирам. И еве ќе ви кажам, или се претвора во индивидуално христијанство. Во индивидуално. Да, тоа сакам да го спомнам, ама еве, баш тоа, значи јас сум почувствувал дека во црквата, јас до неодамна бев таков пасивен. И еве да ви кажам дека во брзо време еве со овие организации ти утре ќе правец организира трибина на тема што добиваме, што губам ако станам православен христијанин, и сите овие иницијативи ме оживеаа мене. И да ви кажам дека откако еве почнаа овие иницијативи и организации, ја почувствував слобода, ја почувствував дека нешто старо од мене падна, онаа пасивност, и некако како да се отворија нови пространства и нова радост. Е сега, што е проблемот? Например, јас во црквата од искуство сум приметил дека црквата е многу пасивно настроена. Еве, кога одат луѓето на литургија, окей, литургијата е врвот на собирањето на црквата, евхаристијата, сето тоа, соединување со Христос, ама чекај малку, се соединуваме со Христос, ама каде е нашата заедничка молитва? Каде е нашето заедништо? Каде е нашето едномислие? Јас луѓето на литургија ги гледам и само здраво им кажувам и после си одам. И ги гледам еднаш неделно. Так. И каде е нашето заедништо? А таму во Дела апостолски пишува, беа еднодушни и во молитвата беа заедно во учењето апостолско, во кршењето лебот, во молитвата и во заедништвото. И во заедништвото. Да. Значи, тие елементи фалат. И сметам дека еве и само ова сега што се случи со студентиве, значи протести, се осеќа незадоволство кај младиот човек, има некој порив, ама мислам дека тој треба да се насочи, а христијанството треба да даде таа насока, односно тој правец, за сиот овој порив да се насочи во вистинскиот правец и да биде градивен за нашето општество. Тука овој момент е многу битен. Сакам да го нашите слушатели ова што го спомна Ведран. Значи, секојаш низ историјата се гледало дека младите луѓе ги носат новите ветришта во општеството. Значи, сепак младите луѓе се не до толку искорумпирани како ние повозрасните, не само во материјална смисла, туку и во секоја друга смисла. Се уште чувствуваат осет за правдина, за искреност, за нешто подобро, за подобро на другите и така натаму, и оттаму таа бунтовност. Но таа бунтовност многу би не знаат и да ја злоупотребат. Значи, да искористат таа чиста енергија за нешто многу проблематично. Е сега, не случајно и овој православен христијански младински ангажман беше именуван со името правец. Значи, вистинскиот правец. Како да се насочи вистинската ментална енергија, вистинските способности, вистинската љубов. Таа љубов да биде градивна и во слава на Бога, и за спасение, и на добро на тие што тоа го прават, но и за добро на општеството. Значи, општеството да добие полза од сето тоа, затоа што сите ние живееме во општество, значи во општо, во нешто заедничко. Така. Сите ние тука еден со друг, па колку и да не сакаме да бидеме поврзани, понекогаш сме поврзани. Така. Затоа според мене, ако јас често тоа го говорам, значи треба да им се остави простор на младите луѓе кои веќе го за себе го оставиле оној лузерски ментален склоб на македончето и веќе разбрале што значи да бидеш вистински македонец или македонка, и кои разбрале што значи да бидеш одговорен православен христијанин во слава на Бога и за добро на твојата црква и за добро на твојот народ.
Благодарам от Цивица, предлагам тука още една пауза ке направиме и веќе ке одиме во вториот дел, односно во втората половина на нашата емисија. Патот на животот. Емисија за насочување, за потикнување, за поучување, за успешно да се чекори по патот на животот. Почитувани, ја следите петата емисија од четвртата сезона на Патот на животот и во неа со презвите Ривица Тодоров и моите помлади соговорници Ведран Симовски и Марија Здравковска говориме на тема подготвеността на младиот човек да сведочи за вистинскиот правец. Зборувавме предмалку за тој македонски менталитет кој е, нели, доста долго бил губитнички, меѓутоа сега сакаме тој менталитет да доживе еден пресврт, еден да се изгради победнички менталитет, тоа најмногу го почувствувавме денове кај младата фудбалска репрезентација, нели, која ги победи многу поголеми и познати репрезентации како Франција, како Шкотска, Украина и така натаму, и се пласира на тоа европско првенство. Меѓутоа, победничкиот менталитет не е само во надпреварот со другите, туку победничкиот менталитет преценели се гради во себе си, внатре. Како ти, Марија, го чувствуваш тој победнички менталитет? Како објаснување би му дала, едно твое согледување? Па, вистинските христијани, според мене, се разликуваат од останатите луѓе според радоста која носат во себе. Значи, нивното доживување на Христос како наш Бог не е само како некој врв кој што треба да се достигне само со некој етички кодекс, само со некој морално однесување, туку се што правиме комплетно со нашиот живот, низ текот на нашиот живот треба вистински да почувствуваме радоста на тоа што го правиме и да уживаме со радост во процесот на она што го вршиме. Значи, било која наша активност, било кое наше дело во кое што сме вклучени, значи да не го гледаме само финалниот продукт, да не го гледаме само она што е краен производ, да не ги броиме само головите, туку буквално целосно да се дадеме себе си со целата наша личност, со целото наше битие и учествувајќи во тој процес, ние се градиме себе си како личности и ние учиме како да стануваме се подобри и подобри, се осознаваме себе си, собствените недостатоци и работиме на наше усовршување, на наше подобрување, затоа што сега ако сме употребиле некоја стратегија не била успешна, седам пат ке примениме нешто друго што може да биде многу поуспешно и многу поцелисходно. Значи, низ тој процес ние стануваме и визионери, и мисионери. Само многу е добро да знаеме каде сме сега, а каде сакаме да стигнеме. Многу е битно да ги поставиме вистинските цели, да имаме вистинската визија, а тогаш ќе можеме да го трасираме и нашиот пат, нашата мисија кон остварување на тие цели. А тука многу битна работа е да имаме здрав лидер, значи човек кој што ќе може вистински да ги осознае нашите таленти, нашите карактеристики како личности, на кој степен сме, на која духовна разина и ќе може правилно да не распореди, да ни даде одредени активности, да го приспособи нашето однесување и нашето делување во тој правец, затоа што нашата цел е заедничка. Ние имаме заедничка цел, значи нашето спасение како личности, нели и општото спасение за доброто на заедницата. Тоа треба да го постигнеме на микроплан, работејќи на себе си, а ако ние тоа сме го постигнале конкретно со нас како личности, мислам дека можеме да се вклучиме и на макроплан да делуваме и резултатите да бидат многу подобри. Само ни треба добар лидер. Ја слушнавме Марија, зборуваше за луѓе со вистински лидерски вредности и способности. Ги има ли такви во нашата црква, Оте Цивица? Па, ако нема такви, нема да постоиме ни како црква, ни како народ. Так. Јас себе повторно ќе се надоврзам на оно што го прочитав од статусот на Давид Бабунски. Едно место тој го има напишено ово. Значи, играњето фудбал, особено како тој тоа го разбира, не е акумулирање само на поени во една игра, односно акумулирање на голови и така натаму, туку во самиот тим
развиле една нова моќна ментална структура на доживување на нештата. Така. Значи, тоа нешто како тренд, добро што они го допреле тоа, но тоа како тренд денеска се шири во целиот свет. Так. Значи, убаво зборуваше ова сестра Марија, лидерство, но вака, значи, доаѓа време кога секој од нас треба да ја земе одговорноста за себе си. Значи, да, треба некој да ја земе одговорноста за сите, кој има повеќе љубов, што ви рекол самиот наш спасител, кој сака да биде прв, нека биде последен. Так. Значи, лидерство, таа смисла на зборот. Но сепак, треба да го надминеме и тој момент кај нас, во нашиот ментален склоп, кој е губитнички, некој друг да се грижи за нас и друг да не води. Так. Значи, Господ на секој од нас ни дал лум, ни дал интелект, ни дал љубов, ни дал чувства, ни дал способности. И сега, секој треба всушност да трне од себе и да размисли сериозно што сака со себе. Так. И сега, кога ќе го разбере тој момент, значи, кога ќе го свати тој момент, тогаш тоа што е најдобро за него, особено како православен христијанин, тоа треба да го сподели со другите околу себе си. Так. И предмолку јас, баш кога го слушна Ведрам, тој зборуваше, тоа го кажав и јас, дека денеска, особено помладите православни христијани, се срамат да ја сведочат својата вера и се срамат да покажат иницијативност. Так. Да. Некако како таа пасивност во црквата, после би го забегу братот Ведрам малце повеќе да проговори за тоа, затоа што он така добро го има обработено тој момент. Значи, пасивността во црковниот живот се темели на некаков, како да кажам, страв да не се менуваат нештата. Так. Значи, младиот човек нема за цел да ги менува вистините на црквата или догмите на црквата. Тие се од Бога откриени, тие се такви како што се. Но мора да се менува менталниот склоп во однос на тоа црквата да има свое учество во општеството. Денеска, так, за жал, евидентно е дека денеска црквата како заедница, како народ Божи, скоро да нема никакво учество во општеството, во животот на општеството. Значи, да, луѓето одат на литургија, се декларираат како верници, но се сведува на индивидуална вера. Так. Верата тоа е моја лична работа и за мене и толку. А христијанството православно не е такво. Христијанството е сведоштво. И убаво господната сестра Марија, значи, секој христијанин е визионер, ама во исто време секој христијанин е мисионер. Така ли некако, брате? Па да, да. Да, тука за тој страф и тоа срамење на младите за сведочење на вера. Тука сакам да го спомнам, имаш еден текст деновиве од дјаконот Андреј Кураев, многу интересен на баш на таа тема, постои ли православна младина. Е сега има една реченица од текстот, вика: во црквата на место младата мисионерска смелост владеат тие старечки стравови, ништо не сме. Значи, еве млад човек кој ќе се во цркови, прво со што се соочува во црквата, бидејќи знаеме дека најчесто постарата популација е поприсутна таму, се соочува со некои обреди, па сега треба ова да правам, треба она да правам. Има луѓе доаѓаат и прашуваат: се причестили? Јас не постев оваа недела, не знам дали смеам да се причестам. Значи, такви некои работи, обреди кои не ограничуваат и кои не оддалечуваат од она што е суштина во црквата. Так. И баш, значи, целта на црквата е не да го ограничи верникот и да му рече сега ти во црква да го фрли во страф. Да, да го фрли во страф, сега мора да без иницијативност. Мора да правиш ова, ако правиш така грешно е, не знам што. Туку црквата треба да му пристапи на човекот онака за да кај човекот баш се за човекот да се ослободи и во него да се разбудат вистинските негови потенцијали и вредности, и на тој начин тој кој ќе ја види она права слика на црквата, кој ќе види колку е црквата убава и активна и как дека нејзината мисија всушност е сведоштво и мисионерство, и тој да се охрабри и тој да почне да сведочи и да биде активен на тој мисионерски план. И сега, брат Ведран, како фудбалска репрезентација, еве, ако секој од тие играчи во црквата ја отвори таа своја енергија, но истекне доверба и се поврза со своите браќи и сестри, со оние вредности за кои премалку зборуваме, ете победнички тим. Ете победнички тим, да.
Добро. Па, баш ова сега за правец. Значи, целта е сега ние да меѓу нас и да сведочиме, ама и меѓу нас да ги детектираме тие проблеми, тие недоразбирања, не знам, погрешни представи за црквата, пасивност и стравови. Тие не постојат. Така, јас предлагам тука да направиме уште една пауза и веќе ќе влеземе во последниот дел од нашата денешна тема и ќе почнеме, нели, и да извлекуваме некакви заклучоци од тоа зашто денеска зборувавме. Патот на животот. Емисија за насочување, за потикнување, за поучување, за успешно да се чекори по патот на животот. Почитувани, ја следите петата емисија од четвртата сезона на Патот на животот на Брановите на Радио Слободна Македонија. Денес со моите соговорници, презвитер Ивица Тодоров, Ведран Симовски и Марија Здравковска, зборуваме на тема подготвеността на младиот човек да сведочи за вистинскиот правец. Ќе почна од сестра Марија. Ти зборуваше, нели, за таа визија, за таа мисија, меѓутоа, еве по-конкретно, која е твојата визија за младиот човек во црквата и неговиот сведочење за вистинскиот правец? И ангажман. И ангажман се развира. Значи, наша заедничка мисија како правец, мислам дека треба кај младите луѓе да поттикнеме таа способност да се излезе надвор од постоичките исклиширани културни рамки, така, и да се започне еден процес на промена, наменување на собствената личност, да се охрабри младиот човек да се осознае себе си, собствените потенцијали, дарови, таленти, вештини, умешности и да може сето тоа да го внедри во активностите на црквата, затоа што црквата е една заедница на млади луѓе кои што имаат различни таленти, различни дарови, меѓутоа секој може да го даде својот допринос во конкретни активности за постигнување на заедничка цел. Тука, значи, се спомнуваат и хуманитарни акции, разни акции кои што може црквата како заедница да ги превземе, за да може и духовното ниво на младиот човек да се подигне, а кога веќе имаме духовни, зрели личности со свој интегритет, ќе станеме многу попривлечни за било кој млад човек. Тогаш они ќе сакаат, нели, да влезат во црква. Па нема да бидеме ние тие кои што ќе пропагираат, туку младите секој сами ќе доаѓаат. Секој сака да биде во поведничкиот тим, така? Така, да. Ведран, ти што би кажал за тоа? Па еве, накратко, би потенцирал, значи, целта на христијанинот не е никаков обред, не е никаква формалност. Целта на христијанинот и на црквата како заедница е соединување со Бог, односно остварување на тоа љубовно единство со Бог. И оној што го осознал тоа, наспроти сите овие ненормалности во овој свет и абсурди, тој има единствена мисија, таа мисија му е да сведочи својата радост и да ја пренесува на другите луѓе. Така, благодарам. Еве, Отецица, ти како за крај што ви кажала? На последната средба на правец, кога се говориш за тоа кои ќе бидат целите, так, една од суштинските цели е правец, односно овој православен христијански младински ангажман, да биде мост. Так. Мост на Македонската православна црква, Охридска архиепископија, односно на незините млади членови, со младината македонска, так, односно со младата популација во Република Македонија. Значи, младата популација да се сретне, так, ова, и да разговараат за тие суштински нешта, и православните христијани во Македонија како членови на Македонската православна црква на таа млада популација да им и да им засведочи, но и да биде мост, како што реков пред малку. Младите луѓе преку овие млади наши членови во црквата да го има тој мост за, да се запознаат со животот на црквата. И уште една работа, на оваа средба требаше да дојде и портпарола на правец Мила Цветковска, која, за жал, е болна и не може да дојде, има и температура, не знам што, не разбрав што е конкретно, да ја посакаме ова побрзо оздравување и враќање во тимот. Благодарам, Отецевица, благодарам, Ведран, благодарам, Марија. Благодариме, Дули, на Дедбе и на нашите слушатели. Се надевам дека бевме интересни за нив, дека бевме и корисни со нашите искуства и нашите согледби. А мене на крајот ми останува само да ја прочитам од јавната шпица која оди вака. Трговско радио дифузно друштво, Радио Слободна Македонија.
уредници и водители на емисијата Патот на животот, презбитер Ивица Тодоров и Душко Кралевски. Денеска е 16 октомври 2016 година. Продукција Радио Слободна Македонија. И сосема на крајот. Бидете храбри, бидете благословени, имајте вера, имајте сила и истрајте до крај. Патот на животот. Емисија за насочување, за потикнување, за поучување, за успешно да се чекори по патот на животот.